Ангеловски се брани. Конфузија кај унгарците. Крај 25-21. Македонија совлада Украина, Унгарија и слави пласман на Европско првенство прв пат во историјата. Фит ве носи на еден од тренинзите на нашата одбојкарска репрезентација. Прето заради тоа што имаат супер успеси и им предстои надпреварување на Европското првенство. А освен тоа, ќе зборуваме и за The Festival заради тоа што на својевиден начин фестивалот го поддржува спортот, па и ви нашите спортисти го поддржуваат The Fest. Му посагам добро дојде во Фанфит на Александар. Се надевам дека сте расположени денес и дека сте спремни за тренинг. Па еве уште 5 минути и ќе почнеме со тренинг. Добро ви најдов. И фала на посетата што дојдовте на посетите на нашиот тренинг. Да те прашам прво, бидејќи еве сме во летни денови, обично спортистите во овој период од годината одмараат, зошто од бекарскава репрезентација мора да биде на терен? Па имаме Европско првенство кој што рековте во септември и поради тоа се спремаме. Овој дел период што работиме веќе 20 дена е малку по неинтензивен со некои тренинзи, завршуваме веќе утре, имаме мал одмор и од 14 јули почнуваме да се спремаме многу поинтензивно и посилно. Ама од 12 до 14 годинава се одржува The Festival. Ми рекоа тука твоите соиграчи дека си бил на овој фестивал. Памтиш кога беше тој, како си помина, еве што памтиш од тие денови? Памтам дека си поминав многу убаво, беше многу добро, беше пред можда 4-5 години. И беше идеално, но за жал последниве 5 години не можам да присуствувам поради овие причини, пошто не сме слободни, имаме тренинзи, имаме утакмици и не можам да отидам, но како што гледам, имам лайк на тоа страната на Facebook. Фестивалот прераснал во многу организиран, многу добар, многу посетен и тоа баш ми се свиѓа и се надевам ако не оваа година дека наредната година мора да го посетам. Фестивалот има и спортување за тоа што оние луѓе кои што одат таму можат во текот на денот меѓу другото и одбојка да играат, така што да знаеш дека можеби таму има и некои добри дечки што знаат и конкуренција да ви видат. Па не знам, не сме видели, треба да отидеме и да провериме на лице место таму, зашто да не. Ќе оставиме тоа да биде изненадување затоа што возможно и нешто такво се случи. Кажи ми сега која е твојата позиција и малку да ми кажеш кои ти се задачите на терен. Мојата позиција при мач. Не дека сега дешт се фалам нешто, но тоа е најзахтевната позиција во одбојката. И се прима, и се смечира, и се блокира, и се сервира, додека не дека и другите играчи не го прават тоа, но позиција либеро не скока, не смечира, тоа е со различен дресто и назад. Техничар само дига и он не смечира, коректор најмногу смечира, така да мојата позиција ги има сите елементи во одбојката што требаат. Е мојата. Значи јас со најјакиот играч веројатно си правам муабет сега. Кажи ми за Европсково, еве рече се подготвувате полека. Како ќе прокоментираш групава наша, од кого најмногу се плашиме или треба да се плашиме? Па до сега групава рано е уште да се коментира, но едно ќе кажеме дека Русија, се знае во секој спорт се фаворити, па така во одбојката не е спорно тоа дека се фаворити. Но сега до овој момент повеќе тренираме за физичка подготовка, така да еве Русија е фаворит во групава, се надевам дека против Турција, Белорусија може да направиме некоја
убава такмица, Словенија домакин и така да тоа е спорт. Малку среќа може да се деси се. Не идеме таму да се предаваме и само да се прошетаме, но идеме да покажеме дека низ минатите години тоа се што имаме работено и тренирано да излезе на нови дели. Да ги потсетиме сега во оваа прилика таман гледачите на FanPit и генерално сите оние кои што следат спорт најмногу. Оваа репрезентација заслужува малку повеќе поддршка. Мене ми е мило што тоа се случи, имаш убави реакции нели од како се пласиравте на европско, меѓутоа еве ти шанса да им кажеш како треба се поправиме и да ве бодриме во септември и од септември. Па така, одбојката денек не е толку популарен спорт за жал во Македонија, но ние правиме сите правиме многу успеси. Дело тоа го оспорува во Европската лига, тие што ја пратат одбојката може да се сетат дека игравме 3 години поред финале, кој за жал го изгубивме, сребрен медал донесивме. Еве со многу голем труд и мака стигнавме на Европско првенство, која во историјата на Македонија одбојка никогаш нема отидено и напреурувано во тоа. Па мислам дека убаво би било некои пријателски такмици што ќе имаме, веќе се договориме во август овде во спортската сала Кале, може да дојдат, да не бодат, иако се пријателски такмици, но тие пријателски такмици не значат многу затоа што треба да се припремиме добро за европското првенство. Така да тоа ќе ни даде некоја психолошка мотивација плюс да отидеме таму и да покажеме добри игри. Се надевам дека ќе биде така. Еве од сега можеби меѓу првите ќе посакам среќа, убави подготовки, убави натпреварувања. Можеби ќе се видиме на The Fest. И највеќе што посакувам да се видиме за да си честитаме успеси, важи. Хвала многу и на вас. Се надевам може да ако ни дадат слободно да идеме на The Festival, ќе биде многу добро и се надевам од Словенија на убави резултати и да прославиме заедно. Хвала и многу. Siempre tu amor me gusta lo mejor, me gusta siempre tu amor, me gusta lo mejor, me gusta siempre tu amor, me gusta lo mejor, me gusta siempre tu amor, me gusta lo mejor. Omalea sin palao, mate la noche zampa.